Кога ќе паднеме од власт, никој нема да ни пушта пораки за Нова година. Кога ќе паднеме од власт, месарот наместо телешко ќе ни спакува говедско. Кога ќе паднеме од власт, на улица ќе бегаат од нас како од мрднати. Кога ќе паднеме од власт, ќе не гледаат ко шугави или дртнати. Кога ќе паднеме од власт, конобарите ќе ни плукаат во салатата и ќе ни се мочаат во жтата. Кога ќе паднеме од власт, на регистрација никој нема да забележи дека не ни кочи колата. Кога ќе паднеме од власт, никој ќе нема цигари да ни донесе. Жените ќе не остават, децата ќе не заборават, комшиите од нас ќе бегаат кога ќе паднеме од власт. Кога ќе паднеме од власт, нема да имаме џандари, нема да имаме судии, нема да имаме криминалци да не чуваат, да се сликаат со нас, како кога бевме на власт. И сите ќе сакаат да не напупат кога ќе паднеме од власт, ќе сакаат да ни го бапнат со сласт, да ни ги земат парите и швалерките, да ни ги конфискуваат зградите, да ни ги соблечат тренерките, пантолоните, гаќите, да ни се иживуваат силно, ко шо се иживувавме ние. Сите ќе сакаат, да, но кога ќе паднеме од власт, ќе биде грз преку глава. Ќе викаме: „Кале, не не давај“, а на Кале Стојко не му чуе. Земаат ново дете маме да ни расплаче, да не тепа, а да не ни дава да плачеме, кога ќе паднеме од власт. А ќе паднеме од власт, зашто власта не е наша крава, зашто народ зима и народ ја дава, зашто куче маж што јаде, на крај стапот го јаде. Така тоа бива, кога голем залет земаш, а кратка писта имаш. Кога ќе паднеме од власт, е, колку заебано ќе биде.